Задача 1 од тестот број 7 и тестот број 8 од четврти тематски тест. Од тестот 7 задачата број 1 гласи: Паралелограмите А, Б, Ц, Д и Д, Ц, Н, М лежат во различни рамнини. Докажи дека АМ е еднакво со БН. АМ еднакво со БН. Бидејќи се тие две отсечки, ќе докажеме дека се еднакви по должина, доколку успееме да докажеме дека се соодветни страни на два складни триаголници или спротивни страни на два паралелограми. АД еднакво со БЦ. Зошто? Како спротивни страни на паралелограмот АБЦД. Аголот во темето Д, овој агол, или аголот АДМ, еднакво со аголот во темето Ц или аголот БЦН. Како какви? Како агли меѓу две рамнини кои се сечат. ДМ еднакво со ЦМ, како спротивни страни на паралелограмот ДЦНМ. Имам страна, агол, страна. Од претходно одделение. Признакот САС. Следува дека тие два триаголници се складни. Ако два триаголници се складни, складни се нивните соодветни елементи. Во овој случај ме интересира АМ, прво и последно теме со БН. Баш и тоа требаше да го докажеме. Ова носи 10 поени. Од тестот број 8, првата задача. Пресметај ја должината на отсечката АБ ако се знае дека A'B' е 16 сантиметри, AA' 2 сантиметри, BB' 14 сантиметри, каде што A' и B' се ортогонални проекции на точките А и Б врз проекционата рамнина. Направи цртеж. Еве го цртежот. Имам проекциона рамнина, отсечка АБ, слика на таа отсечка ми е при ортогоналната проекција врз рамнината, ми е отсечката A', B'. И уште познати податоци ми се: A'B' е 16, сите се во сантиметри, AA' е 2, BB' е 14, и треба да ја определиме ние должината на отсечката АБ. Доколку отсечката АБ лежеше во рамнина која е паралелна со проекционата рамнина, тогаш тие ќе имаа еднакви должини, отсечката АБ и нејзината слика A'B'. Меѓутоа, овде тоа не е случај. Еве ми еден цртеж кој ќе ни помогне. Го одделив четириаголникот A'B', BA. Тоа е трапез, затоа што AA' и BB' се паралелни. 16 е A'B', а ова АБ што го бараме го запишав кратко со икс. Од А повлекувам паралела со A'B'. Овде ќе ми формира агол од 90 степени, затоа што и овај ми е агол од 90 степени. Растојанието, ова растојание, ми е 2 сантиметри, а тогаш ова растојание ќе биде 14 минус 2 е 12. Ова А, не сум ставил тука некоја точка, се разбираме, ми се чини, ова растојание е 16. Питагорова теорема за овој триаголник, А, Б и ова точка. Правоаголен, прав агол, значи хипотенуза е икс, тоа и го бараме. Икс на квадрат еднакво на 16, ова беше 16 на квадрат плус 12 на квадрат. Го уредуваме тоа. 16 на квадрат 256, 12 на квадрат 144, нивниот збир е 400, а само икс е корен од 400, а тоа е 20. Одговор за 10 поени, Должината на АБ е 20 сантиметри. Морам да признам дека многу интересна задача. Ги разгледавме и двете први задачи од тестовите 7 и 8. Благодарам на вашето внимание.